Иако зависта е првиот грев за кој знаеме, малку ми не знаат од каде потекнува и што се крие зад неа. Од каде доаѓа таа болка која се појавува во моментот, кога гледаме како луѓето уживаат во некој благодет кој сметаме дека требало да биде наш. Разбирањето на тоа зло може многу да ни помогне да станеме попредани на Аллаховата волја и ја разбериме нашата вистинска улога и место во овој свет, а со тоа зголемиме нашето задоволство во она што Аллах ни го дал. Големиот Имам Газали набројува 7 различни мотиви зошто луѓето завидуваат. Како прв и најсилен мотив ги спомнува омразата и непријателството. Шансата да постои завис меѓу двајца меѓу кои има несогласување или омраза е најголема. Потоа, завис која потекнува од гледање како другите имаат нешто поубаво или подобро од нас. Дали се работи за знаење или работа или убавина или статус. Завис мотивирана од суета, односно страв дека другите ќе не достигнат во нешто и нема да не почитуваат ко порано кога биле под нас. Завис према оној кој поседува надприроден талент или дарба, кога постои чудење како може еден обичен смртник како нас да постигне толку. Завис која произлегува кога некој го сметаме за пречка во остварување на некоја наша одредена цел, пречка да стигнеме до некаква позиција или нечија љубов или богатство или слава. Завис кога некој сака да биде главен авторитет или има целосен монопол во одредена област или дисциплина. Кога навистина добар во нешто, но сака да биде главен и не сака да дојде никој близко до него. И завис предизвикана од алчност и расипаност. Таквиот човек не сака да види во никого нешто добро и се радува на секаква несреќа на луѓето. Токму поради тие мотиви, колку се луѓето поблиски, толку е зависта поголема. И воопшто не изненадува фактот што таа е наизразена меѓу двајца на иста возраст, иста професија или исто образование. Доктор најмногу завидува на друг доктор, спортист на друг спортист, 30 годишен на друг 30 годишен, комшија со комшија. Или луѓе од исто место во странска држава завидуваат многу повеќе на некој свој сограѓанин, отколку на некој сосема непознат човек од друга држава. Причините за тоа се многу, но во никој случај не се оправдани. А дел од мудроста на човекот е да не ги прекажува сите свои благодети, затоа што малкумина се тие што би се израдувале со него. Аллаховиот пратеник за тоа рекол: «Помогнете си во остварување на вашите работи со тоа што ќе ги чувате во тајност. На секое убаво нешто се завидува». Тоа е доказ дека љубомората е сосема човечка особина и дел од нашата природа. Да посакуваш да бидеш паметен, убав, богат, успешен ко некој друг е сосема природна ствар и безопасна љубомора. Но да посакуваш нешто убаво што го поседуваат другите, да го снемаат, е она што нашата вера строго го осудува. Зависта денеска е на екстремно ниво затоа што постои конкуренција во се. Не е џабе речено, ако те брка мечка, не е битно да си побрз од мечката. Битно е да си побрз од твојот пријател. Мечката секако ќе го изеде него. Еден шеговит новинар запрашан што е богатство одговара: «Богатство е да заработуваш 100 долари повеќе од твојот баџанак». Не треба да е човек посебно паметен да ги разбера овие зборови, но тие можат да ни служат како подсетник дека дањалучкиот надпревар може да го има и меѓу оние кои се родени од иста мајка, меѓу две сестри. Зависта е рана која многу тешко се лечи. На човек што завидува на некоја благодат дадена некому, не го задоволува ништо на свет, освен да види дека тој благодат го снемало. Колку зависта ги прави нелогични луѓето, зборува само едно испитување според кое мнозинството од луѓето одговараат дека повеќе би сакале да живеат некаде каде нормалната плата е мала, но тие имаат поголема плата од другите луѓе. Наместо на друго место каде што би заработувале дупло, но другите луѓе имаат повеќе од нив. Тоа може би дава најдобар одговор зошто луѓето денеска немаат никакво задоволство
иако можат да си дозволат работи кои честопати нивните родители не можеле ни да ги сонуваат. Кога порано во куќите имало еден мал кревет и подот бил постелен со рогузина, никој не завидувал на тоа, затоа што секаде било истото. И кога ќе се спомнело дека некој гради нова куќа, сите оделе да помогнат. Се живеело едноставно, а задоволство се наоѓало во дружење и споделување арно и лошо со другите. И е немало таа заљубеност во предмети ко денеска. Но во тоа време луѓето главно се споредувале со комшиите. Затоа излегла песната «Козата да умре на комшијата». Сега, со појавата на социјалните мрежи, секој може да се спореди со било кого во светот. Секој за себе презентира најубава можна слика која е далеко од реалноста, а вешто ги крие своите неуспеси и фрустрации, тешки моменти и страдања кои доминираат во неговиот живот. Но и без тоа, познатиот толкувач на сонови Ибн Сирин дава уште поубав одговор. Колку е бесмислено да се завидува? Па рекол, никогаш во животот му немам завидено никому за нешто ово светско. Ако е од становниците на Дженнет, тогаш зошто би му завидел, имајќи предвид дека овој свет е ништо во споредба со Дженнетот? А ако е од становниците на Джехеннем, зар би завидувал на човек кој ќе заврши во оган? Севишниот Аллах во Коранот вели: «Ем јахсудуна наса аля ма атахум Аллаху мин фадли». Зар им завидуваат на луѓето за она што Аллах им го дал од неговата добрина? Завиден човек е непријател на Аллаховата благонаклонетост, незадоволен од неговата волја и како Аллах ги распоредил благодетите меѓу своите робови. Мухаммед саллаллаху алейхи ва селлем и неговите асхаби се најубав пример за секој муслиман како треба да е посветен, да ја подобри својата вера и карактер, наместо да се интересира за другите луѓе. Во сурету Али Имран, Савишниот ја опишува зависта на неверниците и вели: «Ин темсескум хасенетум тесуум, ва ин тусибкум сејјету јафраху биха, ва ин тасбиру ва таттаку ла јадуркум кејдухум шеја, инна Аллаха бима јамалуне мухита». Ако ве погоди некакво добро, тие се растажуваат. Ако ве задеси лошо, се радуваат. Но ако бидете истрајни и богобојазни, нивните сплетки нема да ви наштетат. Навистина, Аллах има моќ над се. Значи, верникот наоѓа мир и задоволство во себе, додека неверникот, единствено задоволство му е страдањето на другите. Ако некој отиде на одмор, кој не можеме ние да си го дозволиме, да осеќаме зависе доволно зло. Но да се радуваме ако ни кажат дека цело време врнело, е голем знак на расипано срце и безвреден карактер. Една јапонска поговорка вели: «Несреќата на другите луѓе е послатка дури од мед». Тоа е затоа што ни дава чувство дека не сме сами во нашите разочарувања. Не сме последни или најнеуспешни, ете и другите имаат исти или слични проблеми и тегоби. Но колку треба да е нечиј живот мизерен, ако сам не успее да си донесе среќа, туку наоѓа среќа единствено во туѓа несреќа. Затоа во еден хадис кој го пренесува имам Табарани, Аллаховиот пратеник рекол: «Немој да се радуваш на несреќата на некој друг, затоа што Аллах може нему да му олесни, а тебе да те погоди истото». Потеклото на сето тоа зло е љубовта према овој свет. Тие што се надпреваруваат за овој свет се во огромен број, иако наградата е многу мала. А зависта е толку голема затоа што секој мисли дека некој друг му го зема неговиот дел. Тие што се надпреваруваат за ахирет се во мал број. А наградата е огромна и за секого има многу голем дел. За разумниот верник, изборот е сосема јасен.